Ја не зборев за законите. Знаеме каков беѓа се направи со нив. Ве помножија со нула. Ви дадоа предлог закони, пратеници што не го виделе договорот, суспендираа закони, суспендираа институции, ве суспендираа вас. Преку процедури, преку се прегазија. И не го зборам тоа, се нервирам само што се посеќам на истото и на самите дискусии. Ја ме прашам конкретно. Дали страна 274 од 438 вкупно е оваа страна во договорот? Вие сте го виделе. Дали е подпишан договор со ваква страна? Не ќе презентации, конкретно, детал директно. Имаме ли специјалисти што ќе ги платиме по 36.000 евра месечна плата или нема да имаме? Бидејќи ако е ова навистина подпишано како што е така, ве молам демантирете ме. Бидејќи е страшно. Нема инженер на светот што толку пари ќе треба да земе. Не еден пет. Не можете така да направите. А во исто време предлагате закон кај што ќе може да проектира еден планер. 100 километра. Ја прашав на комисијата тогаш. Какви се тие супер луѓе што ќе можат? Затоа реков, најконкретно, дали ова страна од договорот што го имате подпишано? Толку. Не треба да бегате од одговорот. Ќе го добиеме договорот, порано или подоцна ќе го добиеме. Тие луѓе ќе мора да ги исплатите. Ако не се со 36.000, кажете, грешка сте, лажете, ќе ги платиме 5.000, 3.000, 10.000. Но овде стои 36.000 евра месечно. 30% поголема плата него претседателот на Европска комисија. И вие тоа се однесувате како да не постои, го игнорирате тој факт. Ќе дојдат фактурите, ќе мора да ги исплатите. Зборите за проектирање, за репроектирање на другите, а овде станува збор за студии. Знаете ли колку далеко се проектирање? На второто прашање ќе добиете писмен одговор. На третото прашање